Вишок наставници нема, без оглед на се помалиот број на ученици и паралелки. Сите тие ќе бидат ставени во функција на образовниот процес, изјави министерката Весна Јаневска. Дека наставник не може да биде вишок, ние само треба да ги направиме функционални. Затоа владата уште во програмата предизборна направи цела стратегија како наставниците кои ги имаме да ги направиме функционални, за да останат во образовниот процес. Така да наставниците, кога ќе направиме нормални паралелки, не паралелки од по 10 ученици, 15 ученици, туку да речеме ќе ги сведеме на 20, наставникот што е вишок, ќе продолжи да работи во втората половина на денот, според програмата на училиштата, која опфаќа многу додатни предмети, изборни, во наставни активности, други наставни активности, работа со деца кои имаат потешкоти и во учење, работа со талентирани деца, дополнителна настава, додатна настава, обштествено корисни работи.